Akademik Vlado Urošević, makedonski poet, prozan avtor, kritičar, esejisti prevedovač, je dobitnik na godinešnjot Zlaten venec na Struški teveče na poezijata za 2023. Godina. Objavi predsedatelkata na upravniot odbor na manifestacijata Elizabeta Šeleva pri denešnjoto proglasuvanje na laureatite vo Nacionalnata i Univerzitetska biblioteka Sveti Климент Охридски. Урошевиќ е непорекливо апартна фигура во македонската литература. Неговото писмо има свој препознатлив печат. И ако случајно не е посочен авторот на овие записи, речи си со сигурност ќе го погодиме неговото име. Урошевиќ остана доследен и не само во нашата литература препознатлив, по креативниот спој на фантастиката и надреализмот, што ги негува во своите бројни авторски записи, но и во неуморните читателски авантури проткаени со истражувачко љубопитство и траен афинитет кон овие две сродни области. Истовремено, во седиштето на УНЕСКО во Париз се чествува делото на великанот на македонската литература и култура Ацо Шопов по повод Светскиот ден на поезијата и 100 години од раѓањето на Шопов. Денеска е објавен и лауреатот на годинешната меѓународна награда Мостови на Струга. Наградата за најдобра дебитантска поетска книга во светот, која ја доделува Струшките вече на поезијата и УНЕСКО, е ирецот Гевин Бредли за стихозбирката «Страф од раздалба».